СДСМ ги згрижува своите, а народот го носи во социјална криза и сиромаштија, рекоа денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Најмалку 1700 граѓани кои работат во приватниот сектор во 2020 година останаа без работа. Само во текот на јануари оваа година ќе бидат отпуштени дури 300 работници од локалните фабрики. Негативниот биланс на состојбите во бизнис секторот ќе осиромаши најмалку 2000 семејства. Од друга страна пак, само што заврши изборниот период, СДС објави повеќе од 150 огласи за вработување во јавниот сектор. На последната седница на Советот на општина Штип се обезбедија простор и законски основ за вработување на 15 нови лица во локалната самоуправа. Така оваа партија се грижи за граѓаните. Политичките војници се наградуваат со сигурни плати од џебот на граѓаните, а сите останати со несигурна иднина под Агенцијата за вработување. Времето на вработување на партиски кадри заврши со ВМРО-ДПМНЕ, а СДСМ е партија која се грижи и работи за сите. Возвратија од СДСМ. СДСМ продолжува и во време на криза посветено да работи на намалување на невработеноста и отворање нови работни места. Тоа се потврдува преку оперативниот план за активни програми и мерки за вработување, кој годинава ќе опфати околу 11.500 невработени лица. За две и пол години од владата на СДСМ преку реализација на оперативниот план се вработија речиси 60.000 лица, со што стапката на невработеност се намали за 5,5% на рекордно ниски 17,1%. Челниците на ВМРО-ДПМНЕ во Штип, од кои најголемиот дел се удобно сместени во своите административни фотељи, мораат да им кажат на граѓаните дека за време на нивното владеење забораваа да изготват и достават годишни планови за вработување до Советот, па на тој начин можеа слободно да ја полнат администрацијата со партиски војници. Стои во реакцијата на СДСМ.